Нагарени јадо. Не гледај натаму. Гледај натаму. Све ќе ти се смее вместо да плаче. Не е така, бе, ајде сега, пливај, пливај. Со жените е барем просто и едноставно. Не може да биде повеќе просто од ова. Ти ќе направиш некоја глупост, таа ќе се наљути, ти ќе се извиниш. Веднаш потоа, многу бргу, таа ќе направи глупост, ти ќе се наљутиш, таа ќе ти врати така што таа ќе се наљути и ти пак ќе се извиниш. А таа само ќе ти каже: „Нема љутиш.“ Комшо. Добро утро, комшо. Абе, што добро утро, бе, комшо? Вика, ќе му викну милиција, он нема документи, ќе га намави, ќе се спаси. Што ти е на тебе? Ти по некој политички партија да не си, да не трча нешто за нив па си на ноге, не? Ма јок, бе, бафтам ли се јас со тој што? Шверцер си, видна. Кое одделение беше он? Абе, он беше два пати шесто, а треба да е осмо. Филм гледам, нели видиш? А каков, мори, каков? Историски филм, каков? А, чекај, ја ќе погледам малце, чекај. Ќути. Ало. Еј, ај по девојке. А жена? Еј, жена, жена има во, девојке нема во. Преладен сам, не сам аран. Не си аран? А, па со ќе дојду ја. Ајде. О. Што ти е, бе, на тебе? Не сам аран, што ми, остави ме, ајде. Остави ме. Жена сам ти ја, па ќе те оставам. Ти да си жив и здрав, ако не си аран, пини од овој малце, ќе биде боле. Ајде. Па овој јогурт аран би е, бе? Не, аран, ајран е. Ја. Аха. Традиционален ориентален пијалок кој гарантира долготрајна свежина и со кој се балансира крвниот притисок. За девојке. И за мужи. Ајде за мужи, ајде. Ајран од Бучен Козјак. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Секое дрво си има свој живот и своја приказна. Арис Лењино го продолжува животот на производите од дрво, кожа, медијапан и пластика, спречува надворешно влијание и на волшебен начин им дава сјај на вечна младост. Лењино од Арис, толку добар, што и Пинокио би сакал да го има. Е? Што е ова? Известување. Известуја се сви комшие дека вечер од станување, па, ќе се одржи приватна забава, а по повод, у стан број, гости ќе ги забавља Урнебес бенд, Фала на разбирање. Ја, од овој баш ништо не разбрав, ама ајде. Комшо. Добро утро, комшо. Абе, што добро утро, бе, комшо? Што добро утро, добар дан, бидна, бе, мајко му, па нема смисла, бе, оној синоќа Урнебес беше, мајко. Па ја напиша на врата, бе, комшо, дека ќе биде Урнебес. Што не е јасно? Ама разбирам ја, и славле некое да имате, ма цел ноќ око не сам склопио, мајко му. И мора ли толку, какво и да е славле, до сабајле да ечи жива музика? Гледај, не беше славле. Него? Правиме генералну проба. Е. Кад ќе га жениме вопчета, како ќе биде? Како да биде? Па многу гости, бе. А прв комшија, ништо, не вика, на? Аха, комшо, на прв роѓендан на Бобана, ти се многу напи. Памтиш ли? Не се сеќам, тоа одамна било, не ми текнува. Е, па јас се сеќам, бе, комшо. Пет пута куде музика го наручува песму „Син ми се родил, татко се сторив“. А, да. А тој се сеќаш, а? А не се сеќаш жена ми кад га грабна микрофон и кад го запоја оној „Не се седи на два стола, не се оре без два вола“, па после ја го фати со стреќога, со споштара. Тој сеќаш ли се? Гледај, тој со споштара беше брза пратка. Слушај, комшо, ај не ме замајути, него кажи ми кад ќе се жени Бобче. У суботу. Кој субот? Појма немам која суботу. Додуше, он још нема ни девојко, бе. Него ја да сум си спремен, за свак случај, генерална проба. А тако ли? Да. Е, па слушај, комшо, немој да се љутиш јутре кај ќе видиш доле пред зграду мртвачки кола и кај ќе видиш ужалени комшије кој држи цвеќе у руки, чули? Зашто? Кој ќе умре? Па ти ќе умреш, бе, комшо. Ти ќе умреш, краток. Оно, додуше, још не си болан. Ама, еве га, еве га, јутре, друг ден може и да се разболиш. Па затоа, генералну пробу да си направиме. Важи? Ај, чао. Ај. Син ми се родил, татко се. Кој е ступ на куќу, муж или жена? Брзо. Зависи у коју. Абе, што у коју, било коју? У моју жена. Ама у свакоја жена. Знаеш ли зашто? Зашто? И па затоа зашто не може жена да се потпре на мужа никад, бе, брат. Е, ми смо малце нестабилни. Да измрдам ова. Еве, гледај, еве, ќе видиш, таман она да се потпре на него, он дув, дим да га няма. Не бе, она вика, мене ми треба некој стабилен што нема да се повлече, да избега, нели? Е, па овој се повлече и само му кажа: „Е, иду ја, вечер ќе дојду пред зграду и ќе ти свирм.“ Прашала е сигурно што авто имаш. Па немам авто, јас сум трубач, со трубу ќе ти свирну. Мора ли авто да имам? Не мора да има авто. Е, па што свиру со уста, што сам, валјда швалер? О, па може, најверојатно. Е, швалер. А? Муж седи тако и вика на другара му: „А, роди ми се син.“ „Син ти се роди? Па ти не си нормален, бе. Па што си виснае, бе? Па тоа е за веселје, бе. Убаво е. Ајде, тоа. Радуј се, малце.“ Да. „Па ја ќе се радујам, ама како да кажу на жено, не знам.“ Нема кажување, нема шансе. Муж доаѓа дома нервозен. А? И зима, сипуе ракiju на екс баб, рука на главу, нешто тако цело мислени, жена од таму: „Мужче, што правиш?“ И доаѓа до njega. „Јас сам трудна“, онако шепка му, ја: „Де, мари, па и ти ли?“ Ајде, бе, ајде, сак не ме, до ту сте ми више. Жена вика на мужа: „Муже, па купија си ми се розе гаќи. Па сак цела мала ќе знае, си ќе ме прашуе.“ Свите? Молим? Оу. Улаза муж дома и вика: „Јас сам газда у овој куќу. Оу. Сега има ручак да направиш, овдека колачи, посем ручак, колачи обавезно, да ми измасираш туј све и ај погоди кој ќе ми ги облече пижаме.“ И овај га гледа: „Поп?“ Кој друг? Кој друг може? Има друг. Може и патолог. Не, не, скрај, не е зор, не е зор. Не се врти грб на свакога, пошто не се знае кој може да те истресе. Ма што, ова е права женска, гледај, падна на добро авто. Такви се они. Е, едино што може да падне на мој авто е казна од полицајци. Може и да нападне полицаец, ако не ти е регистрирано. 250 евра, так и готово. Па не знам колку е, ама многу е. Полицаец зауставља плавушу. И? И вика: „Добар дан, господи“, вика, „документи.“ И овај вади возачко цела на све. „Изволте.“ И овој полицаец дела: „Ама“, вика, „пројден ти е рок.“ „Е, добро да ја нема да го једу.“ Абе, добро, жене сак можда не разбирав многу околу авто, ама има и такви што разбирав. Има, Еве, има. на пример, овај се види дека разбира од авто. Да. Стварно. И ако некоја женска на прв састанок те праша што авто возиш, па не мора да значи дека е спонзоруша. Можда само татко му е автомеханичар, бе. Па разбира. Па разбира. Двојца кумановци. И дошло време, сиромаштија, ќе бегав за Немачко. Е, куде? Куде? И отиде вама заедно седи. Овој прв на прв спрат, овој втор на втор спрат горе. Нормално. Е, куде, бе? Арно, ама, овој што е на втор спрат, свако сабајле кад ти скочи, измоче му се на главу на ова. Поминало месец, два, три, овој нервозен ќе пукне. Вика, ќе му викну милиција. Он нема документи, ќе га намави, ќе се спасу. Вика овој милиција, иде куде njega милиција на врата. „Добар дан, добар дан.“ А вика, комшија ти се жали доле, свак ден му мочаш на глава. „Да, бе“, вика, „мочам.“ „Ама документи?“ И овој вади по 500 евра, носи танк, танк, танк. И се спушта куде вака доле. „Здраво, здраво.“ Вика, „Што направи се?“ Вика, „Да, бе, да, кажуе дека моча“, вика. „А документи?“ „Абе, какви документи има, јаке има, може ти сере свак ден на глава.“ Едното дете му вели на другото: „Знаеш што, ај вечер ќе одиме по жени. Одиме првин кај баба Станче, а потоа кај баба Верче.“ Ако не сакате и вие цел живот да трчате по баби, научите нешто корисно во животот, на пример да свирите гитара. Ете, бидете романтични. Јас цел живот сум романтичен, да. И тоа е затоа што мајка ми постојано ме тепаше со гранка од јоргован. Добро, добро, значи 15-ти смо, утре ќе зем уплату, ќе платимо прво струју. Добро. Па после белешки други што иде. Вода, ѓубре и све са њем. Ајде. Ќе си дојду, ќе дојду. Ајде, ајде, чао. Де бе, мајко му, сметке па сметке само. Абе, значи, ова е финансиска криза, брат, ноге не ги сече. Де бе, криза? Еј, криза па криза. Нема везе, ако е финансиска криза, ја па на ноге си стоим. Како ти си на ноге стоиш, финансиска криза за све, бре? Ти, што ти е на тебе? Ти по некој политичка партија да не си, да не трча нешто за нив па си на ноге, не? Ма јок бе, бафтам ли се јас со тој што? Шверцер си, видна. Абе, на што ти личи ја на тебе какав шверцер? И па како бе за сви финансиска криза, квичи си, ти не. Што е работа? Јас сум си па на ноге, бе. Мене банка ми помогна, бе. Абе, како ти е помогнала? И па криза кад фати. Јас си зема кредит од банка. Не га врати. Банка ми га зема авто. И еве ја па сум си на ноге. Ха, сугде си оду пешки. Хе, криза била. Ајде. Зева и прозева се не е исто. Прозева се кад е уморан, мамуран и му се спие. А зева или вика ко кога гарцман држи кад е нервозен. Обично во снашка на свекару вика: "Ај, не зевај многу, многу." Или: "Што зеваш по мене, мори кождерачо? Требала си по сина ти да зеваш на времето." Е, сак, може и муж да зева. Например, кад се удари авто у дрво или дотера картица на нула од страна на жено. А она господја е у елеменат кад ќе се врати дотични господин у ниедно време од кафано. Е, так, не вика, него зева. Муж доаѓа дома нешто расположен и сака да го зеза жено, знаеш. И вика: "Еј, женче, женче, како си?" Овај го гледа, многу насмеа. Вика: "Добро, те сега. Еј, да ти кажу нешто." "Ако да кажи." "Ја те превари." И она вика: "Добро", смирено. Вика: "И ја те превари." "Е, 1 април, 1 април." А вика: "Ја на 26 февруар." Ете, и ја такој често збору си со самога себе, збору си, збору си, збору си и на крај се откажу. Зашто на будалу, нели, не можеш да докажеш. И тате ми вика: "Досе, сине, не се подлажуј ти по свашта. Е, све што се дере по куќу не мора да е жена, и све што лети не се еде, нормално. И најважно, запамти заувек, Досе, синко, свак што те тапша по раме, не мора да значи дека ти е пријател. Не, напротив, зашто непријателски намере се увек искрени. С пријатели, ха-ха, тој никад не се знае." И ја те тапшам стално. Додуше, по главу, вика тате, ама јас сам ти ете татко, а друго е тој. Прво што треба да знаеш е дека држава се брани од непријатели, а жена се брани баш од пријатели. Да, и тој блиски. Добро, оно и не мора да значи, зашто, нели, викам, сви смо ми различни. Такој вика тате. А ја му викам: "А, тате, значи пун е свет с различни луѓе, ама само ја налетуј увек на едни исти будале." Е, море, Досе, синко, ништо ти не разбираш још, викам ти ја, ништо, још си млад и зелен. Ќе пораснеш еден ден и ќе сватиш. Будале, Досе, сине, они су ти како пеќурке. Не ги садиш, а они сами си ницав. Е, откаде па сак тате изникна. Тате, тате, тате. Е, Ја па да го извикам. Он такој знае да изникне од нигде и да га снема негде. Добро. Извините малку. Кажете што може да направам за вас? Е, па дојде да прашам за сина ми како е у школа. А, за сина. Ако се ќе провериме, кое оделение беше он? Абе, он беше два пати шесто, а треба да е осмо. А, шесто е, значи, шесто. Да. Чекај да видиме. А? Еве га, Додевски беше. Додевски. Виктор. Виктор. Ајде да видиме. Е, па, гле, гле, он само трети пат у шесто, ама добар е за овој годин. Еве, гледам убави оценки. Македонски, математика, физика, хемија, тој биологија, све добро. Тројка, четворка, одличен овој годин, одличен. Е, само географија гледам, тој ми е слаб накуде единица. Ма добро, единица, единица, географија не е толку важно нешто. Ама како не е важно, свак предмет е важен. Гледај, само да ти кажам нешто, господине директоре. Значи, ја и мајка му, какви плате зимамо? Па он неќе од Куманово да мрдне натам. Географија, небитна географија, терај. Нова колекција во салон за трпезариски маси, столици и стилски гарнитури. Махагони. Арис де Грас, сега во две нови верзии, под контрола на италијански технолози. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Во комплекс Етно Село, тотално уживање во оригиналните етно специјалитети и релаксиран амбиент видливо симбиотичен со живописната природа. Во Етно Гарден, гламурозни венчавки и свадбени веселби како од најубавите приказни, ускладени со фантастична комбинација на комплетни услуги за незаборавни спомени. Комплекс Етно Село. Посебно добри на свој начин. Кога еднаш во една прилика ме прашаа која е книгата што најмногу ми го има променето животот, реков Матичната книга на венчани. Да, и се оженив. И дури потоа сватив дека ништо не може така да го сочува семејството како што тоа може стамбен хипотекарен кредит на 20 до 30 години. Да се чудиш, еј. Га гледај. Ако ништо друго, овој сигурно ќе го расплаче. Ред слозе, ред мрсоли, бре. Свака девојка сануе за овој. Моја има сануе до крај на живот. Клекнае пред девојку да врже врзанту. Паднало не се смиси ќе го проси. А, замисли ако вржуе гојзриц. Тај има да чека у несвест до бесвест. Ама куде е оној што те запроси? Е, нега још проси за прстен. Невина ли си, ма ти? Да. Па кад планираш, оној, да завршиш тој работу? Е, па, ако даде Господ, планирам с новога дечка. Ама ре, не ако даде Господ, ти треба да дадеш. А, мора, кад го отвори кутиче, некако слазе на очи му појдева. Па оној да му залепи шамар, слазе ќе му потече. Злато, да не е де кромит? Да, од куде погоди? Од 5 метра. Отише петол у иностранство. И враќа се у кокошарник и донеа едно јајце од ноја. Толико, брат, јајце. Огромно. Шето оно околу јајце, крила му позади на гузицу, кокошке сви наредени у гнезда и гледа. Е, вика, драги господје, Не е дека ви нешто замерам, ама еве ова, кои се тои работи у странство? Продуктивност. Продуктивност. Еј, денешно време, телефони на тач. Тац, фрц. Аха, тац, фрц, мрц. Монитори исто има на тач, знаеш? Ајде бе. Е, има. И нешто што можда нај не се знае дека и жене со на тач. Абе, они со на тач, они со тачни. Е. Ми не смо тачни, бе, кој ни е крив на нас, бе, другар, бе. Е, па, не смо тачни, оно сега и жене со на тач, ама треба да знаеш тачно како да ги тачнеш. И ја знам баш куде треба. Знаеш. Да, куде треба да се тачне. Ама овој изгледа не знае. Погледни га сироти што работи. Куде овога нема тач, све на даљински. Абе, може да направи претрес. А? Биоенергија има, лечи ги. Да ги озрачи. Може ги баја од нешто, бе, од дупло. Да, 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 баје од црвен ветар, од температура, од уроци, од идење по туѓи жене. Исцелител. Исцелител? А. Кад спомна, за доктора да ти кажам. Уствари докторку. Знаеш ли како да изнервираш некој докторку што е така арогантна, што се понаша, не ќе ти каже ништо? А. Отидеш и кажеш му: „Извините, сестро, докторка кај ќе се врати?“ Готово. Термин ќе ти га поништи. Молим? Абе, ќе ти га поништи, смрт ќе каже: „Нема да умреш.“ Одложено ти е. Знаеш, иде човек куде доктора, вика: „Абе, докторе, абе, жена ми ка изгуби глас.“ Аха. Вика: „Што да правам?“ „Радуј се, радуј се.“ Е, тој ти е. Само куде нас можеш од болување да се вратиш и сунчан. Два прста свугде врши работа, друго. Е. Е, на предавање, у школу. Овде? Овде, да. Видиш, врши си два. И куде девојко. Е, како куде девојко? Е, дечко вика на девојко: „Маче, виски може ли?“ И она вика: „Може.“ „Два прста?“ „Не, не, прво виски, после два прста.“ Дечко на девојко исто: „Маче, искочила ли би вечер со мене на по едно пиење?“ „Па што знам, да си поубав, можда и би искочила.“ „Е, да сам поубав, па ја тебе би те прашаја.“ Баш тебе. Е, до тебе баш ќе дојде. Вика: „Маче, убав ли сум ти ја?“ „Не.“ „Чекај, ти сипаш едно ракија.“ Ове скенер. Скенира ги како мене жена кад се врату касно навечер дома или пак кад зему плату. Ио, ио, ио. Ти си добар, бе. Ја кад зему плату, мој детален претрес. Све комплет. Еј, да го. Ама он можда и радар, кој знае. А унутра пак ќе ги терав да дувам на дрегер. Полицаец стопира нога. „Дечко, да дуваш у дрегер.“ „Ја да дувам у дрегер? Па ти знаеш ли бе мене кој ми е татко? Мајка ти ако не ти е кажала, ја не знам.“ Абе, ти колку сина имаше? Па вика: „Два, и еден е на пут.“ „Е, откаде знаеш дека и тај трети е син?“ „Е, како нема да знам, кад и вчера отиде на пут у Штип куде тетко му.“ Знам. Ја мислам дека овој, ако го е треси, ова кој жена му, она му е бегала. На даљински. Не бива така. Не. Само на тач. Тач. Туго, бре, види га, прав херој. Кој знае дали ќе успее да се избори за њума. Омаре, што правиш? Ама не уплаши ме, што правиш? Филм гледам, нели видиш? А каков, мори, каков? Историски филм, каков? А, чекај, ја ќе погледнам малце, чекај. Ќути. Омаре, овој порно ти гледаш. Порно? Па за мене е тој, мори, историски филм више. Порно, па порно. Што има везе? Туго, до каде се догурала да гледаш оние порни филмови? Ама ти да немаш некој траума од детинство? Е, какво траума може да имам од детинство? Детинство како детинство, на сви среќно. Има ли дете што не имало комшија што му вика: „Е, баба ти за мене.“ Е, и за кад дојде време ја баба да биду, нит некој ме тражи, нит па некој ме дава. Ау, па ти си, мори, паднала у репресија. Е. Мори, затоа ли си се дотерала, нашминкала си се толку, зашто? Па ја стално се шминкам, мори. Зашто? Да биду убава, зашто? У, па кад ќе бидеш, мори, убава, знаеш ли колку се шминкаш? О. Ја па ич не сум се секирала за мужи. Па нема да се секираш. Кад толку су прошле преку тебе, што ќе се секираш? Па и да су прошле, па што? Па кад те остави, нели се нервираш? Не се нервирам. Тоа значи што, валјда е оној кад се ја молу на Бога и кад викам: „О, Боже, оддалечи свако зло од мене“, и он ме чува. Е, Да ти кажу право, јас сам си га слушала моега муж. Ајде бе! Многу пажливо сам га слушала, да. Не сам давала да ме остави, не, ни секунд. А најпажливо га слушаше, многу, со споштовање, кад збореше со туѓи жена. Да. О, многу сам га слушала. Умо се претвориш цело. Да. Мене да си ме слушала, такој знаеш ли, море, до куде би стигнала? Е, до куде би, море, стигнала, тебе да сам те слушала? До нигде. Ама ти за тоа ли дојде да ме нервираш? Ајде, сак, знаеш што? Ја ќе ти заврту грб и ќе си гледам филм. Море, не ми врти грб. Ќе си гледам филм и бегај таму. Е, ја ќе ти заврту грб. Заврти и не гледај. Бог го створи мажот и нормално седна да одмори. А потоа, што му текна, скокна, ја створи жената и оттогаш никој не одмара. Не, ни Бог, ни ѓаволот, а бога ми, ниту мажот. Ама мора некогаш малку да одмориме, нели? Барем да пробаме, ако ништо друго, кога тие не се по дома. И се гледаме следниот викенд. А дотогаш, вие следете не на Facebook и на YouTube. Чао! Што си бе ти? Не очекуваше дека се совлечу мајца, а? Виде ли сте се? Папагал, што сам? Виде ли сте се? Па за мене, мори, тоа историски филм више. Ево га. Кад ќе се врати дотични господин, кажа ти да га пуштиш, Александаре, не ме пратиш, ќе ти истресу. Генерална проба, а кад планираш да га жениш? У субота, ама тоа е многу покасно во текст. Ама да. А овој што беше сега? А овој Бобче така каже. А, баба ми твоја за тебе. Баба ми твоја за тебе. А, добро, извинете, малце имаше работа, се не ваѓа. Имаше работа, кога се врати. Извинете, малце да завршиме, мораше да. По оној и вчера не беше ништо. Требала си по сина ти за. Не ме замајуј ти мене, молим те, него кажи ми кед ќе га жениш. Муж, нервозан дома доваѓа, зима рикiju. Е, што бе, добро јутро, комшо, што добро јутро, што кажи, ка 10 сат више бе, добар дан, ку 9, 10, збуди. 10 сат, баш. Надгарен јадо. Не гледај на, гледај натам. Сви ќе ти се смеат вместо да плачат. Не, така, ајде сега, пливај, пливај.